Меѓународниот превоз на патници, линиски и повремен, е ставен во мирување и не се спроведува. Во однос на меѓуопштинскиот превоз на патници, на 25-та седница на владата, донесовме одлука меѓуградскиот превоз и јавниот превоз да се организира со ограничување на капацитетот за превоз на патници за 50% во возилото или со задолжително одржување на расстојание од најмалку 2 метри помеѓу патниците. Согласно препораките кои што и на кризниот штаб ги дава Министерството за здравство и на самата влада, доколку се смета дека и таа мерка дополнително ќе биде донесена. Така да во моментов, согласно препораките, донесовме ваква одлука за сериозно намалување на бројките, меѓутоа, доколку и тоа е потребно, ќе применеме и таа мерка. Владата на Република Северна Македонија во понеделник на предлог на Министерството за економија и на Царинската управа ќе донесе одлука за автономни мерки за ослободување од плаќање на царина на суровини и материјали и опрема за медицински цели. Од плаќање на царина ќе бидат ослободени средствата за дезинфекција, заштитни маски и ракавици, заштитни очила и медицинска опрема.